Го прашуваме Зоран Заев да одговори дали е точно дека против Андреј Манев во 2012 година била покрената кривична постапка во која Манев бил гонет за градење и изведување на градба или вршење надзор без или спротивно на одобрение. Дали е вистини дека ова можеби не е негово прво кривично дело во кое што самиот Манев бил замешан? Дали истиот Манев и во 2009 година бил дел од кривична постапка во која се гонел за злоупотреба на службената положба и овластување? Пресудна ли била вмешаноста на Манев во дело од областа на градежништвото и урбанизмот за негово ангажирање на позицијата советник на премиерот во делот на урбанизмот и градежништвото? Дали евентуално за ангажманот на сомнителниот Манев било пресудно тоа што неговата сопруга е председател на судот во Куманово, каде што не се постапува по предметот во кој Заев се товари за подкуп на избори, а предходно беше ослободен од обвинението покренато од Виктор Цветковски?